Општина Пробиштип трга голем товар од вратот. За нешто повеќе од една година вратени се 65% од долгот кој беше најголем во регионот. Сакам да потсетам дека функцијата градоначалник ја презедов со долг од близу 2 милиони евра, долг само према правни и физички лица. Дополнително долгот од близу милион евра беше по однос на гаранции, кредити и позајмици за општина Пробиштип. Дел од раздолжувањето општината си го покри со свои средства, а добар дел од грант од владата наменет исклучиво за покривање на долговите на општините. Општина Пробиштип е општината со најголем грант или најголема донација во источниот регион од 37,5 милиони денари. Исто толку или нешто над оваа сума, општина Пробиштип во изминатата година раздолжи во однос на правни и физички лица. Бевме една од најзадолжените општини во регионот по глава на жител и повторувам, за нешто повеќе од една година раздолживме над 65% од наследениот долг. Во моментов општината има околу 40-тина милиони денари долг, што е најмал во последните десетина години. Во тек се договори со доверителите за постепено сервисирање на долгот, што отвора простор и за раздолжување, но и за инвестирање. Од општината најавуваат дека годинава ќе се фокусираат на капитални инвестиции, а приоритет ќе биде патната инфраструктура.